Пензионерите од регионот масовно го подпишуваат барањето за линеарно зголемување на пензиите од 3500 денари и најниска пензија на ниво на минималната плата. Во моментов, 5000 штипски пензионери за само два дена го подпишаа барањето, потврди за телевизија Стар председателот на Штипското здружение Ристен Етков. Па како што сум информиран, до овој момент ние веќе околу 5000 членови се подпишаа на списковите кои се доставени по нашите клубови, а исто така и во Централниот клуб, каде се вршат се уште подписи. Во наредните 24 часа се очекува безмоку сите пензионери да го подпишат барањето, пошто иницијативниот одбор ќе го предаде до Сојузот на Сдруженијата на пензионери на Македонија. Војно ги известуваме пензионерите од Штип, дека за утре е закажана средба и состанок со иницијативниот одбор кој беше формиран пред два дена, каде конечната верзија на барањето ќе се дефинира и сето тоа заедно со прилог на списковите ќе биде доставено до надлежните органи. Паралелно, подписите со голема брзина се собираат и во Свети Николе, Пробишти, Виница и Берово. Да, јас, имаме над 350 подписи соберено за Печаат Рој. Од Печево, ако се солидализираме, они са по мај собирали, че и соберени Вините. Оти тука регионот ове при нас колку можеме. За разлика од нив, пензионерите од Кочини собираат подписи, но имаат и нови барања. Освен по 3500 денари, сега бараме да се обезбедат и по 3 метри кубни дрва за најниските пензии, или во тој износ да им се плати струја на тие пензионери кои што не се греат на дрва. Стои во денешното сообщение на кочанските пензионери.